Регулаторната комисија за енергетика во извештајот објави дека првиот приватен ветерен парк Богословец на Тор Импекс лани во текот на својата прва активна година од работењето заработи повеќе од 5 милиони евра од повластената тарифа што му ја плаќаме за производство на електрична енергија од обновливи извори. Овие приходи речиси се вклопуваат со приходите прикажани во годишниот биланс за работа на Тор Импекс од 385 милиони 251 илјада 156 денари. Долгот на компанијата за ветерниот парк е 17,5 милиони евра, а официјално работел без ниту еден работник. Првиот приватен ветерен парк беше пуштен во погон на 24 јануари лани и започна со работа со осум ветерни турбини помеѓу Штип и Свети Николе, а вкупната моќност на ветерната централа изнесува 35 мегавати. Компанијата е во сопственост на БНБ Компани ДОО, Експорт Импорт Скопје и Green for Growth Фонд Југоисточна Европа СА СИЦАФ СИФ Луксембург.